Министерот Никола Димитров поставува амбасадори надвор од правилата на МНР во погрешно време преку политизација на изборот. Македонскиот дипломатски синдикат жестоко го критикува раководството на МНР за спроведената изборна постапка за упатување дипломати на работа во дипломатско-конзуларните претставништва. На само една недела пред формирањето на техничката влада беше извршен избор на 18 дипломати и двајца административци. Покрај сомневања дека упатувања во предизборен период се лесно подложни на политизација. Синдикатот е на мислење дека ваквата постапка е крајно непринципиелна, имајќи предвид дека пред само две години, во слична ситуација со обратно поставени улоги, беше стопирано упатувањето во странство на веќе избрани дваесетина дипломати. Алфа веќе објави дека меѓу избраните амбасадори има и такви со двојно државјанство, што е спротивно на Законот за надворешни работи. Покрај професорот Мишо Докмановиќ, кај кого постои можност за судир на интереси, бидејќи бил дел од комисијата која одлучуваше за стипендијата за студирање во странство на ќерката на Димитров, има и други амбасадорски кандидати кои имаат или имале двојно државјанство. Алфа ја контактираше Светлана Гелева, која треба да биде испратена во Советот на Европа во Страсбург. Таа потврди дека имала црногорско државјанство, но се откажала од истото. А кога побаравме евентуален доказ за такво нешто, ни порача за сите подетални информации да се обратиме во службата за контакт со јавност на МНР. Инаку вчера претседателот Пендаровски предупреди дека законот е јасен и дека тој нема намера да потпишува укази за упатување на амбасадори ако тие имаат и друго државјанство покрај македонското. Извори во синдикатот пак за Алфа велат дека меѓу 18 амбасадори има и еден оџа од Дебар, кој иако нема никаква врска со дипломатската служба, сепак се подготвува за важна дипломатска мисија. Оттам порачуваат дека за доброто на македонската дипломатија, крајно време е да се престане со праксата на двоструки аршини и да се воспостават постојани правила на игра без оглед на актуелната политичка конјуктура.